Одлично пред новогодишно шоу со селекторот на македонската фудбалска репрезентација Боби Милевски. Зборуваме за минатото. Дедо ми изгледа на црвена листа, се прави голем македонец за тоа време. Можна. И не добив. За сегашноста. Македонија и после 2025-та да има конкурентен тим. И иднината. По завршувањето на кариерата сум сигурен дека ќе биде во Газибал. Еден на еден со Боби Милевски во недела од 18:40 на Канал 5.